ovde osvrnuo je bučno, no mora da bude bučno koga ima muzički instrumenti, posebno ovije su etnološki karakter, zašto savremeni instrumenti se nauči na taka narečena rezonansa ili elektronsko podobruvanje na jačina tarnivnijog zvuka. A instrumentite nizvjekovite bile napravljene da se slušavate na daleko, barem ako ništa drugo, na oni je okulni. Zato se razlikovat, ne li? Dobro jutro za Goran Angelov, profesore, i za temata na današnji oddel. Dobro jutro do vas i do vašite slušate, gledači, pardon. Gledači, pa ovoj patke mora da bivati slučajno. Da. Započnem jedna tema, slučajno mi padna na pamet. Denes, možeš da napraviš od solitronski pomagala od daska, specijalna daska, velam, instrument koji može da se sluša na daleko, ono se potrebni elektronski pomagala. Prirodnite instrumente se od prirodni materijali i se napraveni da se sluša na daleko. Sekako, sovremenite tekovi, generalno razvoj na civilizacijata se nosi svoji pridobivki, svoji prednosti, među toga, ovije arhaični muzični instrumenti, tradicionalni folklorni instrumenti, koji što произведени од раката на народот, произведени за нивните потреби, а произведени во едно време кога знаеме дека се што било на располагање била природата која ги обкружува. Значи, дрвото, како генерално и во денешно време, како материал за изработување на инструменти, дрвото кое што секаде околу нас, потоа, еве конкретно гајдава што одржам, кожата од животно, и останатите елементи кои што се од животинско потекло, конкретно кој во инструмент, меѓу тоа и инструментот кавал изработен од дрво, се изработува во денешно време од пластика, од железо, од метални цевки, меѓу тоа дрвото е материалот кој што веројатно е тесно поврзан со самиот развој на човекот, тоа е самиот развој на музичните инструменти, и така да генерално овој материал останува извор за како материал за изработување на народни инструменти. Работеле од тоа што имале на дофа, така? Да, апсолутно. Тоа многу често го користам тој термин или таа фраза дека луѓето и во моите истражувања, многу често сум на терен присутен, терен поврзан со истражување на потеклото, изработувањето и употребата на народните музични инструменти или фолклорни музични инструменти, и многу често цитирам дека луѓето најповеќе го користеле дрвото кое што е во нивната потесна средина, односно обкружување, и затоа е многу тешко да генерализираме од кое дрво е најдобро се направи инструмент или кое дрво најдобро звучи. Е еден генерален одговор е тоа дрвото кое што се наоѓа во нивната средина. Не може ли наши во Дисчо Македонија да прават инструменти од кедар кога не расте овде? Да. Или да. Не знам, од махагони кога нема. Е, така. Добро, овде да позборуваме само за еден ваш научен труд. Бидеќи сте професор, научен труд, во соработка со Институтот за фолклор Марко Цепенков од Скопје, музичкиот инструмент кемане во Македонија. Прво да видиме, ова кемане ми изгледа називот турски или блискоисточен? Па генерално и мисењето за потеклото на инструменти е дека тие потекнуваат од ориенталните земји, од персиските земји, односно преку Турција, па преку инвазијата на османлиите донесени на Балканот. Меѓу тоа, тоа се само хипотези, бидејќи не е докажано и не може да се докаже дали е постар инструментот кемене или кемане, и гуса се велика и нас во Кратовско, во Кремонадичко, многу често во они изолирани средини се нарекува и гуса под влијание дали на српско, дали релациите кои што го воделе населението во тој правец, па терминологијата е прифатено таму. Или обратно. Или обратно, логиката абсолютно. На влијање од југ е преку Македонија кон по северните земји, не е логиката назад. Не? Да. Иако имало и такви движења. Да, значи, поентата која е? Не можеме да генерализираме дека сите инструменти потекнуваат од Турција или од персиските земји, или од ориенталните земји, или од Блискиот, или подалечен од Средниот Исток. Тоа се сепака извори кои што ние не можеме да ги провериме, бидејќи знаеме дека нашата историја и се оно што се случувало кај нас на територијата на денешна Република Македонија е повеќе откажување од баба на внуци, од внуци на внуци и така, нели? Многу малку запишани документи има генерално, значи тоа е проверено, не дека јас го тврдам тоа. Поготово во поглед и на музичните инструменти, еве ние чепкаме сега, имаме малку можност, малку подобри услови од нашите предходници, нашите учители во истражувањето, да истражувам и во Белград, и во Софија, и во Загреб, па дури и во Истанбул, каде што има
много документи и се надявам дека държавата ќе најде за сходно да обезбедим средства и да ние тоа го истражиме во едни нормални услови, каде што никој нема да ни влие да кажуваме тоа што они сакаат. Така. Тоа на како што е обективно. Во вашиот труд овде гледам фотографии и текстови кои вие сте ги напишале. Гадулка, Бугарија. Да. Тази во... Да. Ти инаков виолината ја нарекуваат цигулка, така? Да, виолината цигулка, меѓу тоа многу често и ќемането се вика цигулка. А ќе кажам зошто тоа во крати црти. Гадулка е во Бугарија, гуса е во Србија, Црна Гора, Хрватска, так. Лирица. Меѓу тоа во Турција се вика ќеменџе. Ќеменџе, кај нас е ќемене и точно ќемане, ќемене, гусла. Так, так. Значи точно етимологијата има свој извор, зошто е така, меѓу тоа генерално кај овие инструменти е тоа што тие спаѓаат во групата лакови инструменти. Лак се мисли буквално на лак и стрела, лак кој што со чија помош се добива тонот, каде што има обтегнато кој си влакна, а генерално начинот на држање на инструментот, намената на инструментот ги поистоветува сите овие што ви споменавме, иако различно се именуваат. Меѓутоа постои голема разлика помеѓу нив, а најповеќе во стилот на свирење, во музичиот израз на инструментот. Што значи тоа? Тој може би изгледа исто, меѓутоа во раците на свирачот од Македонија или свирачот од Бугарија или од Србија или од Далмација, тој звучи или во Турција звучи различно. Истиот инструмент, што е момент со сите народни инструменти. Значи, самиот свирач го пренесува неговиот музичко-фолклорен язик, односно изразот на регионот од каде што доаѓа, нешто што се создавало со векови. Господин Ангелов, трижишно, четирижишно и петжишно кемане. А гуслите во Црна Гора имаат една жица и во Србија. Да. Познати се епови испејани на гусли. Но веќе ова е сериозен инструмент со пет жици. Ова бара и цели акорди, не е само на една жица. Не? Е, одлично прашање. Значи, бројот на жиците не значи кој стил ќе се освири или како ќе звучи. Многу често и во соседните земји тоа е посебна анализа, музиколошка анализа на мелодиите кои што се изведуваат и кои што се пеат. Значи, генерално кај нас во Македонија, ќемането има еден или два придружни тонови кои што цело време свират покрај мелодијата, се нарекуваат бордун, тоа е светски термин, се користи во светската етномузикологија, и тој бордун ја прави музиката да биде специфична, да биде тоа што е и да знаеме дека ова музика потекнува негде од деловите на Република Македонија. Поточно, овој инструмент е распространет исклучиво во северо источниот дел на Република Македонија. Исклучиво, зошто велам така. Постојат извори дека овој инструмент се користел и во Битола, и во Охрид, и во Кичево. Меѓутоа, ние немавме услови, барем јас додека истражував, да го проверам тој момент, туку го користев од секундарни извори од литература. Меѓутоа, денес само еден инструменталист има во Битола, кој што има мигрирано од Кривопаланешко, што значи Куманово, Крива Паланка, Кратово, Пробишип, Злетово, Видница, Кочани, Делчево, Берово, до тука застанува овој инструмент. Так. На границата со Република Бугарија. И ако најде Страдивари во Москва, не значи дека е руски, не? Апсолутно, апсолутно. Е, таа дилема е веќе разречена. Обликот на корусот на инструментот, тоа корпусот. Корпус или корус, зависи тоа како изговараш. Значи, подсетува на јатка од орев, на така... На бадем, поточно, да. Пропишена ли е формата? Исто, значи, нема стандардизација некоја, затоа што станува збор за инструменти кои што... Јас имам напишено во книгата. Овој единствениот инструмент кој што најповеќе е изработуван од самите свирачи. Значи, најповеќе. Затоа што не велам дека е едноставно да се направи, меѓутоа, целата постапка, неговиот состав овозможува да со скромен алат и со голема желба од парче дрво така. Да се направи музичен инструмент, кој што потоа ќе има и музичка функција, да го направи, бидејќи не се ставаат прагови, висината ја е релативна на интонацијата, така да инструмент најповеќе изработуван индивидуално, значи секој изработувач му дава индивидуален израз. Оно што е генерално за овој инструмент и за останатите што спомнавме, е крушкастиот излет, односно пресечена круша на среда која ќе погледнеш, асоцира на овој инструмент. Генерално остава, значи, една слика на
круша, и затоа сите описи на овој инструмент влечат на тоа со крушкаста форма. Овој инструмент со крушкаста форма, инструмент со крушкаста форма. Мада мене вака ми повеќе заличи на престичен Бадем или Орев. Абсолютно, но... на Бадем, да, меѓутоа крушкаста затоа што се зема во предвид и вратот и кој вратот, што и... кој што недостасува. Е сега ќемането кое што е ставено на, на совната и на задната страна е изработено од друг мајстор, не од свирачот, меѓутоа го земав како како еден мотив, бидејќи има многу орнаменти на него, украсено е, кој што на инструментот му дава и една естетска, како да кажам, важност, па така да самиот инструменталист се чувствува и горд. Така, инструментите треба да се убави, не само добро да значи. Да. Меѓутоа, тие орнаменти или украси не, немаат никакво влијание во тонот на инструментот. Жиците се прават од... што? Жиците во последно време ги земаат оние готови жици кои што се користат и на тамбурот, и на гитарите, ги има на километри веќе, а порано ги изработувале од црева, од животници, црева сушени, за во минатото. Меѓутоа, долги години од Првата светска војна навака постојат, значи, податоци дека се користеле оние спирали кои што ги има во шемовите од војниците што ги носеле. Метални ги истргале, ги правеле. Имам и опфатено еден кеманџе кој што е во Штип, дедо Светко, и го поздрав, би го поздравил ако гледа, одличен инструменталист кој што потекнува од половечето село Кракля, кој што е во близина на бугарската граница, и кој што првото кеман исто жиците му биле од овие спиралите од шем. И вие ми прашавте о една, две, три, пет жици. Значи, генерално во Македонија, генерално се три жичени, поредко четири жичени, кај што двете се штимаат исто, значи само се на број две, се збогатува звукот, меѓу тоа функцијата е иста. Петожичено има изработено, драги Косто си од Штип, човекот кој што изработува народни инструменти, кавал и гајда, и меѓу другото и кемане, кој што видел некаде го направил, јас го регистрирав тоа, бидејќи ние мораме, не се занимаваме само со минатото, туку и со сегашното, и понатаму и со иднината, како овој инструмент би, би се надоградувал или би се модифицирал. Но се како ќе се третира? Сега со пет жици. Како ќе се третира? Како чело? Како ќе се третира? Нема ќе да се свира акорди? Како? Не, не, не. Тоа е само како еден човек кој облече кошула и блузи две палта од одзгоре. Ама веќе покомпликовано е, е свирење. Не воопшто, затоа што мелодијата се свири само на две жици, а останатите ја придружуваат мелодијата така да само се збогатува оној фонсиот звук или бордунот што така велам. Е, да. Значи нема, не игра битна улога кај инструменталистот. Значи и кој да го земе инструменталистот? Ништи, штимањето нема, не игра. Штимањето, значи се штимаат ако се три, двете се исто за една октава, едното е кварта, се јава се музичите, така да, ќе ме разбере, а другите една или две се дуплираат према претходните две кои што се втората и третата шица. Так. Така да се се збогатува тонот, тонот. Кемането, меѓутоа мелодијата останува иста. Ние мораме да направиме една пауза за ЕПП. И по економско-пропагандната програма се враќаме во студиото и мојот разговор со Горан Ангелов за кемане, чемане, како рековме дека се вика, но важна е на друга работа. Професоре, како и сите архаични инструменти од минатото, преживеале до денес. Ама наша брига е ки преживеат ли за новите генерации? Е, вака сега. Значи, поготово кемането како архаичен инструмент, ЕФСИ инструмент, кој што овозможува истовремено свирење и пеење. И со овој инструмент сум убеден се пренесени и зачувани многу настани од историјата на нашата држава, кои што не се пише ни тоа по устен пат, пренесувани со генерации со овој инструмент. А, морам да кажам дека дефинитивно овој инструмент не е во изумирање, туку во исчезнување од фолклорната практика во нашата држава. Зошто се должи тоа? На што се должи? Зошто е така? Може би грижата на институциите е мала. Ние сега правиме еден елаборат за зачувување на музичните инструменти, каде што јас пишувам за гајдата, меѓу тоа по разговорите, веројатно ти пишувам и за кеменето, на ниво на Министерство за култура, кој што елаборат ќе ја образложи потребите од итно превземање нешто за зачувување на овој инструмент, ми тоа не само за зачување во некоја во музеј, во некоја така, витрина, фактичко зачување. Туку практично да стимулираме некои помлади луѓе да се најде начин како да се зачува во неговата природна среда, не повеќе, меѓутоа таму. Има само едно дете од Делчево,
12-13 години, кои што не успеав да го помест само книгата, не го знаев, не ги знам сите, нели? Меѓутоа натаму ќе напишем за него само едно дете кое што се надава дека многу стимулативно ќе делува на другите да се зафатат со изучување и со негување на овој музички инструмент. Така. Кога сме веќе кај инструментите, знаете како беше она честопати и презимија да се добиваат врз основа на она што го правиме, да. Вие сте познат како Горан Гајда, но мене ме заинтересира една друга работа. От не звучи Страдиварис исто во раците на Давид Ойстарх или не знам на некој друг, исто како што рековте дека луѓето го прават инструментот она што го имаат околу нив. Гајди свират скоро сите балкански, а не знаев дека гајдата е национален инструмент на унгарците, не знаев дека во Словачка гајдата е инструмент од голема традиција, за сум слушнал за Шкотска, за Прованса не сум знаел дека провансалските како се нарекува тоа што трубадури свирене на гајди и на лаута, но значи генерално тоа се инструменти слични по изгледа исто што со што кажав и за кемането и инструменти слични на гајдата или исти има распространението во целиот свет. Во Турција се стапе на гајдата многу, меѓутоа нема да се враќаме да речеме дека во Турција да не се нов де гајдата. Пак ќе речам, може би слични по својата конструкција, по своите составни делови, меѓутоа музичот израз на средината, на регионот во кој се користи, го кажува своето, меѓу другото и потеклото на овој инструмент. А точно дека гајди има на распространението секаде, меѓутоа во Македонија, турци и муслимани воопшто не свират на гајди. Да, тука има една друга причина, не дуваат во кожа, не знам. Тоа е од религиозни причини, бидејќи во нивиот во Куранот пишувало дека било грев и тие сметаат дека е грев да се свири на кожа од умрено животно. А секој јакна што ја носим и секој кондори од кожа се од некој е умрено животно. Убиено. Да, ајде да го видиме, изразот на гајда кај нас. Почитувани гледачи, ова е последниот прилог од утрово да го слушаме мајсторот на гајда како музички израз и како етнолошко наследство. Како се нарекува нематериално културно наследство. Довидување до утре. Така, сега инструмент кој што мора малку се подготви, се надам дека е подготвен.